Септември во Форт Кафе, Охридски приказни. Овој септември многу охридски приказни во единственото Форт Кафе. Гордана Лолеска е мајка на три деца, ќерката Емилија и близнаците Андреј и Давид. Личниот животен предизвик, наречен Алпорт, го преточи во борба за правата на сите лица и нивните семејства кои секојдневно се соочуваат со некоја ретка болест. Нејзиното четврто чедо е проектот „Ги запознаваме ретките болести“, проект роден и израснат во Охрид, но патува во соседството, Европа и преку океанот, и веќе четири сезони ја запознава јавноста со ретките болести. Личната приказна и борба ја објавуваат светски списанија. Нејзината работа е прикажана на светски конгреси и конференции, со што Гордана преку гласот и борбата за ретките го прави Охрид препознатлив по својата хуманост, гордост, заедништво и реткост. Бескрајната упорност и посветеност на својата кауза јавноста ја препозна, а Охрид ја награди со повелбата „Свети Климент Охридски, патрон на Охрид“. Со неа ќе разговараме каков сакаме и каков може и треба да биде Охрид, затоа што Охрид сме сите и сите сме Охрид. Цел септември во Форт Кафе. Повелете во четврток, 29 септември 2022 година, од 19 часот, на најубавите охридски приказни со ретката Гордана Лолеска. Заш Охрид е градска приказна.